Македонскиот олимписки комитет ја заклучи листата со спортисти кои ќе ја презентираат Република Северна Македонија на престојните Олимписки игри во Токио. За жал, на оваа листа го нема најдобриот штипски спортист, европски првак во карате Емил Павлов. На љубителите на спортот им е чудна оваа одлука на Македонскиот олимписки комитет. На листата има спортисти кои во своите спортски натпреварувања имаат послаби резултати од Павлов. Дејан Георгиевски, таеквондо, обезбедена олимписка норма, и Могамеџи Нуров, борење слободен стил, обезбедена норма. Јован Стојовски, атлетика 400 метри, вајлд карта. Поликсенија Јовановска, карате кати, вајлд карта. Борјан Бранковски, спортско стрелаштво, воздушен пистол, 10 метри, вајлд карта. Филип Дерковски, пливање, 732 фина поени. Мија Блажевска Еминова, пливање, 741 фина поени, а Бреша Реџепи, џудо. Тоа се спортистите што ќе ја претставуваат Македонија на престојните Олимписки игри.